Се случуваат, да, во одредени урбани средини, поготово кога кучињата најчесто се чуваат во заеднички стамбени објекти, да често пати граѓаните се жалат дека одредено животно лае без престан. Тоа е сепак нешто што не е во надлежност на агенцијата, тоа е во надлежност на комуналната служба, односно тоа се регулира со одредени законски, подзаконски акти од областа на домување, јавниот ред и мир. Значи, тоа е нарушување на тие принципи на домување и јавен ред и мир. Ние имаме надлежност во овој случај, доколку тоа лаење е предизвикано поради нарушена здравствена состојба на животното или поради нарушена благосостојба. Во сите други случаеви, кога се слуша, за жал, често лаење кое трае подолго време, сепак тоа е надлежност на комуналната служба во одредена општина.